Општина Пробиштип е сѐ поблиску до сите општини од истокот и до главниот град. Во моментов во завршна фаза е асфалтирањето на кракот кој го спојува Пробиштип со експресниот пат Штип-Кочани. Освен со истокот, Пробиштип поблиску ќе биде и до автопатот Штип-Скопје. Каде што нашите сограѓани ќе имаат можност да патуваат по еден одлично изграден патен правец, патен правец кој што крати многу километри, а со тоа и времетраењето на дестинацијата, ако збориме Скопје Пробиштип. И посебно ме радува фактот што навистина многу се вложи во овој регион. Според Анастасов, во засилена динамика е изградбата на патниот правец Крупиште-Пробиштип, а се очекува комплетно да биде завршен за два месеци. Што впрочем е најважен проект, тоа е наша клучна патна, да кажам, артерија која што ги поврзува граѓаните со цел исток, но и со целата држава, особено за развојот на стопанството, економијата, беше наш врвен приоритет. Инаку, досега општина Пробиштип инвестираше над 1 милион евра за подобрување на патната инфраструктура.